И поздрав на сите овде кај Електро Геймер. И денеска ќе снимаме граплинг игри како што гледате во насловот. И ајде да почнеме. Значи, сакам додека сакам да ви кажам, значи благодарам за 15 subscribers од едно видео и 11 лайка. Денеска не ми е баш ден за играва. Да, не ми е ден да заиграва. Не сум добар. Инако мојот рекорд во играва е отприлика. Не знам, сум заборавал колко ми. Ајде бе, мамичето твое мајчино. Е, 253 ми. Много нервира играва. Дечки, заборав да кажам во вчерашното видео, кое се запознавте со мене. Значи, пишете во коментари какви игри да снимам ново видео. Не мора на вчерашното ново пишете. Ајде бе, да ти се плукнам. Не мора на вчерашното ново пишете какви игри да играм. Може од телефон, PlayStation, може да имам PlayStation 2. Значи, може од PlayStation, од компјутер може. Ајде бе, од телефон. Може од тоа. Значи, денови планирам да снимам FIFA 15 на Android телефон. На телефон FIFA 15. Но денеска не, денеска да снимам граплингери. Има много интересни игри. Ајде бе, ама денес ичне ми е ден за игра. За игра, ичне ми е ден. Мислам дека ова припаѓа од едни од моите најинтересни игри. Умрев. Лол. Чички, денеска не сум баш доволно релаксиран за игра. Други денови играм много по-добро. Да, не сум некој експерт за игра, ама. Бар играм многу по-добро тоа. Ај друг пат, денеска нема шанси да направиме нов скор. Али друг ден идеме на нов скор. Не, да ти се мочам у играта, скапана. Вила. Ви се мучам во играта, бе. И, дечки, не можам да играм, више си спонервирав. Ај шо, ај. Ај шо. Готов изгуби, шо. Ей, не. Ей, види, мајко му мило среќа, бе. Ми тргна игра, ај. Ај, 18 го привиди. А, толку му беше, 22. Значи, дечки, тоа ќе биде тоа за ово видео. Лайкнете го, ширнете, субскрајбнете, многу ќе ми значи. И се гледаме следно видео. Поздрав!